навистина не испочитуваа како што треба и денеска зборуваме можеби сѐ уште не за најголемата странска инвестиција во Република Северна Македонија, меѓутоа секако за странската инвестиција која што пропатува најмногу километри за да дојде до нас. Значи, над 8400 километри е разликата, односно дистанцата помеѓу Скопје и Сеул. Меѓутоа, денеска со нашите пријатели докажуваме дека и таа дистанца ниту за нас, ниту за нив претставува некаква посебна пречка. Секако ми е чест да го поздравам присуството на претседателот на владата, господинот Зоран Заев, мојот драг пријател вицепремиерот Фатмир Битиќи, Ерик Јовановски, кој што ни е драг пријател исто така, директор на канцеларијата на УСАИД во Република Северна Македонија, и секако нашите пријатели од Јужна Кореја, имињата се малку тешки за изговарање, така ќе кажам таткото и синот Парк, и секако Карл, кој што е CEO на Дура во Соединетите Американски Држави. Како што споменав, денеска одбележуваме почеток на нова инвестиција која што ќе тежи 30 милиони евра. Повеќе детали за самата инвестиција ќе кажат и сопствениците на компанијата Алмак, секако и претседателот на владата. Она што е многу важно е дека досега од почетокот на годината веќе зборуваме за вкупен обем на инвестиции кои што ги започнуваме или се во финална фаза на подготовка од над 120 милиони евра. Инвестиции кои што треба или веќе отвараат повеќе од 2000 работни места. Инвестиции кои што треба да генерираат дополнителен извоз последните 10 години од преку 2 милиарди евра. И инвестиции кои што треба да генерираат уште многу и многу приходи во буџетот, кои што според нашите калкулации веќе достигнуваат повеќе од 100 милиони евра. Че зборуваме за реални инвестиции, за реални работи, за реални луѓе, за реални плати, за реални придонеси и придобивки за граѓаните на Северна Македонија. Тоа беше и една од нашите цели, една од нашите ветувања на почетокот на мандатот на оваа влада и еве, како што гледате денеска, е еден од многуте примери каде што покажуваме дека тоа може да го реализираме. Јас нема да зборувам во многу детали, кажав денеска улогата со задоволство ја прифатив да бидам домаќин. И сега ќе им отстапиме малку простори на нашите гости. Мислам дека прв кој што ќе ми се придружи тука е Карл. Карл Беквит е извршен директор на компанијата Дура од САД, кој што ќе каже неколку зборови за тоа како се чувствува и секако веројатно ќе не пофали.